провокација на Мицкоски: ајде бе, колега професоре, седни, напиши твоја политичка стратегија за Македонија. Бидејќи не си мивка, немој да бидеш тивка, да си играме малку со рима. Излези и напиши политичка стратегија, а не само празни флоскули од говорница, дека треба да се има кичма, да не се биде мивка. Ти имаше кичма кога се менуваше името? Направи ексцес у собрание да не се дозволи менување на името. Кога ти советувавме да ги собереш сите пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во партија и тука да седат, за да не се одржи седницата за промена на името, ти тоа не го направи. Ти знаеше дека ќе гласаат тие осумина. И денеска ти немаш проблем да комуницираш со ниеден од тие осумина, имаш проблем да комуницираш со фракцијата, бидејќи во лице ти директно ти кажува дека не си чесен.